Почитувани присутни, посебно вас медиумите, ви благодарам многу за вашето присуство. Као што знаете, ова е наша втора пресконференција на граѓанската акција «Излези и гласај». Во однос на тоа што се случуваше оваа недела, ќе излеземе со некои факти. Во однос се разбира за парламентарните избори кои треба да се одржат нели на 12 април во 2020 година. Уште еднаш ви благодарам премногу. Да не должам многу, веднаш ќе почнам со нашите изјави. Излези и гласај, во животот се е избор. Во животот се е избор. Човекот од најмлади, од бебешки денови, па се до својата длабока старост избира. Најпрвим помеѓу благото и гочливото, па помеѓу соленото и блудкавото, потоа помеѓу топлото и ладното, следува избор помеѓу злото и доброто, правдата и неправдата, и на крајот помеѓу лагата и вистината, и моралот и неморалот. Но може би, најсудбоносен избор на човекот, неговиот избор, кој да владее со него. На тој начин, човекот ја одредува својата судбина, судбината на своите близки и судбината на сите со кои живее во заедницата. Тој и таков избор човекот го прави само на избори. А изборите се всушност време кога започнува да се мери обичното изразување на волјата на граѓаните, нам. Значи на 12 април годинава ќе заседава неговата светост, граѓанинот се разбира избирачот. Метафорично кажано, се работи за врховен судија, кој овај пат има околу 1.780.000 поротници, односно граѓани избирачи. На секој еден од нив, најсилно оружје им е гласачкото ливче. Најголем број од нив, најчесто околу 54% до 68% го употребуваат тоа нивно мојкно оружје и на секого му кажуваат дека избирачот само тој и никој друг е вистинскиот творец на демократијата. Да, токму така. Неговото величество избирач. Најправен сам зад параванот за гласање се разбира. Тоа апелираме до политичките партии, апелираме и до техничкиот министер да се земат посериозни мерки за тоа што во 15 години од мојот прв избор за гласање досега сме забележали и на претходната пресконференција кажавме дека има сериозни неправилности во изборите кои се случуваат на територија на Република Македонија. Затоа и ние како граѓанска акција «Излези и гласај» се разбира во соработка со Сија Виста, нашите момци имаат и доста укажуваат на доста несериозности од страна на политичките субјекти. Почитувани, ова е извештајот неделен од мониторингот на предизборните активности со кои ови информации се разбира ќе ги споделам, за тоа сме тука и за тоа сте повикани. Граѓанската иницијатива «Излези гласај» посочува дека досегашниот предизборен период покажува неколку загрижувачки тенденции кои имплицираат негативно влијание врз заедничката определба за фер и демократски избори. Се злоупотребуваат државни автомобили, што не мислам, не ни смее за еден демократски изборен процес, тоа е абсурд и на човековата мисла и на човековиот разум. За да имаме такви фер демократски избори, апелираме веднаш да се прекине со такво злоупотребување. Се извинувам. Имаме неизбалансираност на вестите и гушење се разбира на медиумската слобода. Нашите волонтери забележаа користење на државни ресурси за партиски цели и состаноци. Абсурд. Министри од владата, кои се воедно и на листите на една од владеачките политички партии,
се превезуваат на партиски состаноци и убавуваат партиски активности користејќи државни ресурси. Уште еден абсурд. Постои неизбалансираност во вестите еметувани на медиумите. Тоа мислам дека и не знам, не треба бидите интелектуалец или да бидите за да тоа го слушнете од вестите и се осеќа таа сериозна благонаклонетост на одредени медиуми кои аудираат на овој моментален мандат кој беше од за среќа се надевам дека народот на 12-ти ќе одлучи, нема биди повеќе. Според нашите мерења на три телевизии со национална концесија, известување пристрасно и навивачки волнос на владата и актуелната владеачка гарнитура. Потребна е поголема избалансираност и непристрасност во известувањето за настаните, условната казна затвор, изречена за новинар, и тоа во предизборен период, влијае на автоцензура и гушење на слободната мисла. Предвремено се отвораат штабови на сите поголеми политички партии што укажуваат предвремен почеток на кампања на партиите. Промовирањето на проекти и пропаганда за владини активности придонесува да се користи во изборни цели. Абсурд. Апелираме носителите на јавни функции да запрат со злоупотреби на своите позиции во таа насока. Воедно, неможноста за кампања поради коронавирусот во предизборниот период сериозно ги доведува по знак прашањата еднаквите услови за запознавање на граѓаните со изборните понуди. Почитувани во кратки срти беше тоа од нашите волонтери кои ги запелешаа овие неправилности, затоа и сакаме да го пренесиме ова. Нашата граѓанска акција се разбира дека е на терен, нас снима многу места низ целата територија на Република Македонија. Ова е апел и од граѓаните на Република Македонија и од самите избирачи кои многу често јавуваат дека се случува сериозно, значи сериозен притисок за престојниве избори кои доаѓаат. Ве молам, значи апелирам до сите политички партии да се излези на фер мегдан, да победи подобриот и да има фер избори, да не бидеме повеќе представувани во сите европски и светски медиуми како неинтелектуална нација, односно нација или владеачки гарнитури кои го понижуваат нашиот разум, односно нашата интелектуалност. Ви благодарам. Прашања доколку нешто? Тоа да забележавте нееднаквото присуствување на медиумите. Се забележуваат во Охрид. Во Охрид имаме и видеоматериали, каде што и од претходната се разбира, која беше за градоначалнички мандат, за градоначалник, имаме и видеа кои не ги имавме пуштено во медиумска, нели, на додатна медиуми, меѓутоа ние сме спремни, доколку сакате некој од медиуве да ние веднаш ги доставиме, ќе видите дека не се работи значи за државно земјиште, туку се работи за асфалтирање лично само на приватни дворови, значи приватни дворови кои разговаравме ние со луѓето кои беа нели со машините кои работеа на патот и во приватните дворови и кажа, значи се кажува самиот господин кој работи дека се пуштени од самата општина. Мислам, тоа е сериозен абсурд. Не може да се случи тоа во еден предизборен процес и не представува тоа ниту фер, ниту демократски, а не представува фер и демократски и за другите граѓани. Тоа е и кривиш, мислам, подлежи на кривичен закон, кога пријавите се тоа во митнос? Не го имаме пријавено, ми ги тоа ќе го пријавиме. Ги имаме видеоматериалите и кажав, доколку сакате, веднаш ние не е проблем, може да ни оставите електронска пошта на која ќе бидат и доставени тие видеоматериали.